Не махте, не ме веди. Хајде. Се видело, моје добре, се видело. Не. Кажувам ја, да, немојте мене. Шо? Така ти е тоа, пријателе. Шо така ми е? Секој со својата среќа. Еве, јас, така е. Еве, јас вчера ојдов на нива, да видам дали ми порастало тоа житото убаво. Кажи. А то да ти раснело, але, еј, да ти е мирак да гледаш, еве, јас, толку. Шо одбориш, бе? Да. Шо одбориш, бе, толку? Толку. Ете, гледаш? Гледаш ти, аш е късмет? Јас не имам късмет. Е, тоа да знаеш. Да ми падни враци тој късмет да зема вака, та да го уда. Абе, јас велам, се до късметот. Само да може да ми падни враци, да пукне. Ти само се караш. И да знаеш, сам си го бркаш късметот што го имаш. Барно ти вели, не го се го праиш. Ете, и на мене не оди баш како што треба. Па добро, рече. Па не се жала. Види, сега не, ај, види го ти него. Абе, ти ме слушаш што кажам јас? Ама, заедно ли посадивме? Заедно. Заедно посадивме. Кажи, сега кажува, твоето никна? Никна. Моето каде, бе? Нигде го нема. Абе, нема да ми кажува, се видела, бе, море да би треснало и да би пукнало. А, само да ми падни враце. Вака. Види го, пакост. Шо бе, ба, пакост? Ајде, бе, па ти секој ден едно исто, топато. Не можам појке, не можам појке да те слушам, не е угодно. Ти сам си го бркаш късметот. Ајде бе да си одиме, не можам да го слушам веќе. Чека се, седиме, па вие па сеја за... Абе, бе, нема да порвам појќе. Ајде да си ојме, ние, ајде. И да ти кажам, не е убо то што го правиш, но ти сам си го бркаш късмето, така да знаеш. Ајде! Бе... Мјанджи, дај уш една раке, ајде. Забај, мажи, ти си изгледи ручеком. Шо? Бе, во Мејанана ги сретна во ние мајтапчиине. Димче и Стојче. Мајтап игра со мене. Тој едниот вели посадив. На, толку вели порасна. Санки мутра српоќе му гудри. Не те лажал да ти кажам. Бев на нива. Ја видов нивната нива. Олку е пораснато. Вистина. Ако? Не, а наше ноцкат. Е, бодо, арно не шо. Ама шо му треба да се фали? Сум се фалил, јас не баш. Ајде, седни да ручаш, ај. Не се ја досувај. Ајде, имам тазе лепче направено. Никој како душа, ај ќе кастаме. Не сакам да јадам. Не сакам. Си видела мојата. Ах, тој касмет, бре. Бре, го пропцув, го проколнав, шо се не направив. Нема. Јас сам ќе мора да си работам со овие моји 10. Ај, не се лути. Ај, иди легни си малку, одмори се. Ај. Верно велиш. Ајде, ќе прилегнам тука малку. Арно, прилегни. Прилегни си. Thank you.
Не ти е срам. Утија штрици, бе. Утијади штрици, дека јас късмето твој не сум работа за тебе, а? Како така, бе? Слушај ме, ваму. Јас сум ти избеган во друго село. Таму работам за тебе. А скриен сум во шупливо јаболко. Разбра? Во друго село сум. И уште нешто ќе ти кажам. Да поработиш и ти малку за да видиш ајер. Не да чекаш се од мене. Срам да ти е. И да не еш ти ципојче. Разбра? Да не ме резириш пред светот. А? Шо? Што рече, бе? Што рече, бре, сјачи чуда? Шо ти е, бре, бажу, еј? Ти мене... Што, бре, јас тебе? Жино. Ти овие марифети ми ги преш ме. Какви марифети бе мажу? Леле, те гледам и се чудам. Сам со себе се зборуваш и си се караш. Што е ова со тебе, Боре, не сам. Не сам, туку со късметот мој се карав. Со късметот? Насон ми дојде, со него се карав. О, малку ти е најаве късметов, уште насон ти го сонуваш. Господе, Боже, шо човек? А, насон, дојде и ми кажа, оти требало да го барам, за да ми поработи малку, разбираш? Тој. Тој, а? Ќе бил во некое друго село, таму, во некое шупливо јаболко сокрие. Во шупливо јаболко? А, внатре. А, не, не. Шо не? Не верувам. Слушай, јас не верувам. Дека иќе го најдеш тоа шупливо јаболко, треба сите јаболка да ги отвараш. Толку јаболка шупливи има, не ќе можеш да го најдеш, бре, малу. Но, јас велам, не едно шупливо јаболко. Не едно. Ама, шо знам? Вели така, ти поработил за мене, па сега. Па да, па штом ти вели така, па појди, мажу. Шо знаеш? Може късметот ти е таму, вистина појди. Харно велиш, мре. Да појдам, и мене таа мисла ми се врти во глата. Па никој нема ни да знае дека ќе појдеш. Шо? Слушай, ако кажеш некому, ќе зна. Јас не кажувам, туку ти да не кажеш. Не, не, учуе, Боже. Не, ој... Не, не. Село, село да ми се смеја. Таман работа. Ајде, сега ќе прилегнам малку утре, врвам. Ајде. Никому ништо за ова. Никому ни збор. Човече, стој! Стојам, шорбачи, стојам. Е, сеја, остај го она, што го зеде од тука. Ништо не зеда. Ништо не зеде? Ништо. Демек, ме слепе иш мене, ќор сум јас. Демек, не гледам оти зеде. Дај, отвори ја раката, да не те устрамам сеја тука. Ај да видам што си зел. Дебре, шорбачи, па ти како кој знаеш што сум нашо? Најдов нешто така, не е вредно да се гледа. Зевзек, отвори раката. Јаболче. Јаболче, чорбаджи, тоа мало скапано за никаде. Јас па мислев, оти си нашол некој алтанче, нешто тако. Јас късмет имам да најдам алтанче. А ти, види, црливо, шупливо јаболко. Да. За ова те страмев, либе, човече. Е, срам да ми види мене ова што ти го направи. Не, мене. Ај, за да ми простиш сеа за оваа работа, дојди по едно чоканче ракија да испиеме. Ајде, море, чорбаџи. Ајде, а? Да се стопливе, вели. Седи, седи сеа тука. Фала. А, така. Спомнете, спомнете.
Полајте, исполајте, исполајте. Ете! Јас таков чекам? Ај, јас таков чекам. Ајде. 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 Живи и здрави да сме. А, на здрави. Ово. Их, така ти велам, чорбачки. За што бе шупливово јаболко го земе? Насон ми се виде, чорбаджи, оти късметот во едно шупливо јаболко ќе ми биде. Насон. Сето тоа тебе, насон ти се види? Абре, да, насон. Е, та ти од тој сон се потегна дури ваму. Да, бре, чорбаджи. Пред мене, пред мојов дуќан, пред мојава врата, да си го бараш късметот во едно шупливо јаболко. Бре, чуеше, бре, чуеше, да затоа ти толку се страмеше да не те видам, а? Не, мој чорбаджи, не разнесувај ме по селото. Да знаеш, е, не сакам луѓето да разберат и да ми се смеат. Оти јас во челата се заколнав, затоа инаку не може да ти кажам. Аман, бе, пријателе, бре. Ти, бе, ептен си бил шутрак, бе. Дејди шутрак, е ми бидували дури од твоето село да се потеглиш и да дојш ваму, да го бараш тој твој късмет насон што си го видел во ова шупливо јаболко. Осија за натаму, пријателе, да си знаеш, насон да не веруваш. Абе, не верував јас, пријателе, не верував, ама пуста сиромаштија. Ете, ако е така, шо треба сеја јас да направам? И ми мене многу пати ми доаѓа на сон. Шо? Сонувам демек во едно друго село. Ете, баш во твоето село. Во моето? А, како во една куќа, близко до некоја чешма со две шепурки, колко? Имало две шепурки. Имало внатре закопано азно. Две шепурки? А, е, сеја бидували јас да појдам таму и на домаќино да му речам. Домаќине, дај да копам јас низ твојата куќа, чунки мене ми се сонило, оти има азно тука внатре. Не бидувај, затоа ти велам, предај си ја ти работата. Оти, знаеш, за нас кој е късметот? Кој? Работата. Треба да работиме и така да печалиме. Така е. Арно велиш, чорбаджи. Туку пуста сиромаштија ми го зема умота и јас трнам по соно и место да се фатам за работа. Арно, велиш, сполајќи. Е, пријателче, сеја да знаеш вака. Друг пат, кој ќе дојш наваму, да дојш право кај мене, да си помуа бетиме, ракивче да си пивнеме, ама зарно да ми дојш. Е, ајде уште еднаш на здравје. Полајте за ова што ми го кажа. А, така. Сполајте на ракивчево. Ајде. А, со здравје. А, со здравје, пријателе и субово. Поитај, потивати да роси. Ајде, со здравје. Е, ти велам јас. Ти си крива, јас сум крива, ма трни се, човек, од мене. Ти си крива. Јас сум крива. Е, шо? Јас сум крива. Ти си крива. Јас те натерав. Ти ме натерав. Ти не екеше, нели? Јас само тоа кога те подбутнав. Малку. Види, а ти ми каже, не, јас, жено, не сакам, не сакам да одам. Ти не екеше, јас те терав. Пари, жено. Па барем некој сон да ми се сонеше како на бакало што му се сонил со азно, со куќа, со шипот. Ти ќе сониш тако сон, ајде бега. Со шупливо јаболко. И не му слуша, слушај. Немој нешто да ти кажала во село да се раси. Јас да кажам. Абе тебе ти ја ока устата, ти ќе кажеш, не јас. Јас не кажувам туку ти. Јас ќе се сравам пред луѓето што праиш ти. Вака ключна уста да си клава. Да знаеш, сега ќе одам малку во меанана и не сакам да се чуе ништо. Ај, оди. И лавни таму, за срамотава. Господе Боже. Шо е?
Е, що се замолчал толкова, приятеле? Пак да не си булут на късметата. Що дориш тебе? Що дориш тебе? Що тук ме закачеш? Само да го найдам. Е, само да го найдам. Що ми напред, да знаеш. Да знаеш. Абе, той мене така ќе ми прави. Само ако го найдам. Ти му го удриш тетекот, а? Е, шо, не? Мислиш не? Знам, знам. Море од озгора на тоа друго ќе му удрам, да знаеш. Так, ајде, така ми кој мене ќе ме шета, бе. Знаете ли шо ми направе? Шо? Шо, шо? Да, види, а ви, шо сакате ви, бе? Ха? Шо? Се тој муабет ми го правите, вие мајтап си терате со мене. Слушай, ќе станам, ќе си одам, да знаеш. Ами тој муабет ти го правиш, не ние? Кој бе? Ха, види ти. Да, си отидо, ај сутрарија, кој ти муабет со вас не прав? И да си одиш. Е, е. Ако го сретнеш, мојат късмет, да му удриш една од мене, е! И од мене една! Раки, ајде! Нека ти е на здравје, домаќине, крвца да ти се стори. Здравје ти имаш, домашни. Здравје ти имаш. Слушай сега. Ја се ќе си легнам. Арно ти? Сабајле, рано да ме разбудиш. Немој да ме остоиш да се успеам. У, како ќе те остам, домашни? Возено треба да се докопи. Арно, арно. Легни си. Многу ми е мака, многу ми е тешко што така ме кудиш и што лошо зборува за мене. Така да знаеш, не бива така. Ја суботи кажав дека јас работам за тебе во друго село. Ама едно заборави дека и ти треба малку да поработиш, за да го видиш Ајрот. Да, така ли беше бе? Така ли ти реков? Ајде, сети се. А ти шо направи? Ништо. Шо поработи? Ништо. Само го испи кафето и си дојде. И 100 сати ме резилеше пред бакалот. А обо ти реков дека треба да ме бараш во шупливо јаболко. А ти шо направи? Ме фрли. Ајде, сети се сега шо ти рече бакалот. Сети се де? Бакалот рече... Шо рече? Рече... Рече... Шо рече, бе? Шо рече? Шо рече? Шо рече? Рече... Оти су мула шо верувам во сониште, тоа рече. Домаќине, бе, шо ти е? Пак се караш со некого. Абе, ај, разбуди се. Што ти е, бе, домаќине? Со кого се караш? Е, со кого се кара? Се карам со късметот. Со късметот, а? И ај, кажи ми сега, што ти рече късметот? И што рече те? Рече, оти сум требал да поработам малку. Тој работел се, а јас сум требал да поработам. А, тоа ти рече. И уште што ти рече? А? Што рече? Рече нешто таму, рече за бакалот. А. Бакалот. Е, и што ти рече бакалот? Ајде, мисли, мисли. Рече, оти му се сонило насон. Некоја куќа до некоја чешма со 2 шепурки. И оти имало во огништето под некоја плоча закопана азно. Ајде, тоа рече. Шо молчиш, море? Мажу, значи тој ти рекол дека за тебе работел и сега ти треба да поработиш, така ли е?
Така рече, па дај мотиката да додам да поработам, ај. Чекај, чекај. Шо бре? Не збори тој да работиш со мотика на ова темница. Ами шо? Вели да работиш со умот. Е, шо су? Слушај, ти кажа ли тој да го бара шупливо то јаволко? Да, де ми каже, е. Ишо, ја го најдов шупливото јаболко и му го дав на бакалот. Кај може да се собери тој во шупливо јаболко? Ете, може секаде да се собере. И, шо беше понатамо? Ајде, мисли, мисли. Шо беше понатамо? И му кажав на бакалот таму, за соно шо ми се сони. За куќата, нели? Шо, после, и шо, соно за куќата. Жено, нашата куќа, жено. Нашата куќа, Машо. Нашата куќа, чешма со две шопурки. Со две шопурки. Во огништето за... Не ми се верува. Мажу, бе. Ајде, ајде. Ај, погледај во огништето под плочата, да нема нешто. Абе, ај, како живти мене. Погледа? Ај, бе, не ма змија да те касне, бе. Ајде, може, късмето ти ни дојде, бе. Ајде, Мажу, те молам. Ајде. Ама, слушај. А. Немој сетне цело село да разбере. Ау, како ќе разбере, како ќе кажам. Ај, Белким сега ќе ме остави на раед и нема да ме срами пред светот.